До идејата дојде благодарение на една Facebook објава. Самохрана мајка бараше фустан за својата ќерка за матура и реков, имам премногу фустани што се чени за мене, сите се уникатни, зачувани и реков, мислам дека заслужуваат еден нов сопственик. Овде нудиме шминка и фризура. Ги нудиме на девојки кои што се социјално ранливи, кои што не можат да си дозволат такво нешто, затоа што многу добро знаеме дека шминка и фризура, барем во денешно време, е доста скапо. Така да решивме поради таа причина да овозможиме на неколку девојки да го добијат тоа бесплатно. Видов дека, нели, има луѓе кои не можат да си дозволат фустани за своите матурантки, па решив прво да почнам од себе, да ги донирам моите фустани и полека, полека тоа се рашири, па еве почнаа луѓе да ми пишуваат за да донираат свои фустани што се, нели, во одлична состојба, што може да се искористат одново. Се јавив на мајка ми, ја прашав дали сака да ми помогне, пример, ако треба нешто да се стесни, нешто да се скрати или некои така помали измени на фустаните, таа се сложи. Знам дека матурата е, нели, доживување, сите сакаме најубавото, но тоа се некои 5 сати за кои и не вреди да се даде, не знам, огромна сума. Сакам да ги замолам сите што имаат потреба да ми се обратат, нема ништо срамно во тоа да се носи фустан од втора рака, значи има луѓе што купуваат работи од втора рака, тоа е нешто сосема во ред. Значи, и на крајот на денот никој нема да знае дека тој фустан е втора рака, затоа што гледаме слики да не објавуваме на Facebook, Instagram, било каде, него ако некој сака, ќе му пратам во приватна порака, чисто да си одбере, нели, што сака. Доколку сакаат некои наши колеги, шминкери, фризери, да се приклучат на нашата акција, да бидеме што може повеќе, за да можеме што повеќе девојки или семејства, како да кажам, да ги усреќиме и да бидат среќни и задоволни на тој ден. Акцијата е отворена за сите, значи секој што сака да донира фустани, штикли, накит, ташни, сето тоа може да го направи, може да ме контактира мене на било која од социјалните мрежи, Ателие Ика за донации во Кавадарци и Куќа на убавина Ена за донации во Скопје.